Вечерва во Кардиф од 20:45 најдобрата фудбалска репрезентација на Македонија против незгодниот домаќин Велс го игра последниот меч во квалификациите за учество на Светското првенство во 2026. Црвено-жолтите на дуелот во Кардиф посакуваме да ја продолжат низата од 14 средби без пораз, бидејќи реми или триумф го носи нашиот национален тим во мундијалскиот бараж. Селекторот Милевски, задоволен од досегашните игри во квалификациите, по последниот тренинг во Кардиф истакна дека неговите избраници, како и секогаш кога се игра во националниот дрес, се максимално подготвени за уште еден добар резултат. Никогаш не недостасува мотивација кога сте во една ваква ситуација. Кога сте во ситуација да се борите за подобра стартна позиција во еден плейоф, не за плейоф, тоа е уште еден мотив плюс, така да спремни сме за натпреварот, пред се да уживаме во него, па ќе видиме што ќе ни донесе. Слично размислува и капитенот Барди, кој најави дека секој репрезентативец е повеќе од максимално подготвен за мечот за историја против Велс. Мислам дека сите знаеме колку ни значи овој натпревар, зборувам од страна на играчите. Мислам дека може да ни дава многу и најпрво што кажа селекторот, мислам дека треба да уживаме. Треба да уживаме во тоа што направивме до сега, во тоа што не очекува, во тоа што секој од нас давал 100% во секој момент. Македонскиот национален тим инаку одигра одлични квалификации, по седум кола и 13 бодови на делба на втората позиција со Велс, веднаш зад лидерот Белгија со 15, што значи дека во случај на сензација вечерва во Лиеж и триумф на Лихтенштајн над Белгија, Македонија со успех во Кардиф може и до директен пласман на светскиот шампионат.